Денес учениците од основните училишта ја завршија и оваа учебна година. Учениците заклучно со денешниот ден, 17 јуни, завршија уште една успешна учебна година. За прв пат основците до денес ги посетуваа училишните клупи. Имено учениците учебната година ја започнаа на 1 септември. Второто полугодие го започнаа на 22 јануари годинава. Средношколците на училишта одеа до 10 јуни, а основците до 17 јуни. Во второто полугодие учениците користеа и пролетен одмор од 29 април до 6 мај. На 20 јуни годинава деветоодделенците ќе можат да се запишат во средно образование. На територија на општина Штип се слободни 762 места. Значи, денес завршува школската година за учениците во основното образование. Девето одделение завршуваат вкупно 408 деца, кои што ќе го продолжат своето образование во некој од средните училишта. Инаку уписот во средните училишта започнува на 20-ти, првиот уписен рок, ќе трае 5 дена и слободни се 762 места во нашите четири средни општински училишта. Во новата учебна година 559 првачиња, согласно со податоците од Секторот за внатрешни работи Штип, треба за прв пат да седнат во училишните клупи. Од општината посочуваа дека најголем број на првачиња се запишуваат во месец септември. До овој момент имаме запишано деца на ниво на претходната година. Значи, минатата година овој период сме имале 375 деца, сега имаме 386, а тенденцијата покажува дека секогаш во месец септември имаме дополнителни деца кои што се запишуваат во прво одделение. Основците од утре, 18 јуни, па се до 31 август се на летен одмор, а од 1 септември започнуваат на училиште. Учениците од средните училишта веќе го користат летниот распуст. Според конкурсот за запишување во средно образование, првото електронско пријавување е од 20 до 25 јуни, а второто е на 1 и 2 јули.